Пораките од самитот на Европската Унија за Западен Балкан дека процесот на проширувањето за земјите од регионот е отворен, според премиерот Христијан Мицкоски е најсилниот глас од Унијата во однос на евроинтеграцијскиот процес. Тој смета дека француско-германскиот нон-пейпер, кој веќе е операционализиран во Брисел, ќе ги подигне односите меѓу земјите од Западен Балкан и Европската Унија. Тој документ и таа реформа овозможуваат механизам со кој што ќе имаме погорено користење на одредени алатки од страна на земјите на Западен Балкан. И тој никако не е во конфликт со проширувањето. Ја бев единствениот кој што од земјите од Западен Балкан имаше билатерални состаноци и со францускиот председател Макрон и со германскиот канцелар Мерц. И точно знам што се зборуваше на тие состаноци и точно знам што ќе следи во периодот кој што е пред нас. Мицкоски на самитот во Тиват имаше средби со Макрон и со Мерц, но не и со бугарскиот премиер Румен Радев, кој повтори дека за интеграција на земјава кон Европската Унија потребно е да се донесат уставните измени. Непринципиелно е, рече тој, Бугарија да повикува на почитување на човекови права, а да има 14 пресуди од Европскиот суд за човекови права. За самитот во Тиват, председателот на опозицијската СДСМ Венко Филипче нагласи дека процесот на европската интеграција влегува во клучна фаза и дека земјава мора да го искористи тајмингот во кој ЕУ јасно ги отвора вратите за проширување. За прв пат, вака јавно и во оваа форма, сите земји членки на Европската Унија кажуваат дека Западниот Балкан припаѓа во Европа. Нудат механизми за прв пат, олеснителни, со кој што се олеснува нашата евроинтеграција, со кој што бенефитите од членство се добиваат многу повеќе и се чувствуваат дури и за време на преговорите, а не откако земјата ќе стане членка на Европска Унија. Сметам дека оваа врата, која треба да искористиме, доека е отворена во оваа форма, да не ја испуштиме шансата, затоа што сепак станува збор за еднината на државата. На самитот во Тиват беше предложен француско-германскиот нон-пейпер за воведување на систем на постепено приближување кон Европската Унија.